ВМРО ДПМНЕ и официално ја поднесе иницијативата во Државната изборна комисија за референдумското прашање за укинување на законот за ратификација на договорот за пријателство, добрососедство и соработка меѓу Република Македонија и Република Бугарија. Лидерот на партијата Мицковски денеска во изјавата која ја даде за медиумите посочи дека пролетва ќе бара со референдумот и предвремени избори, но и дека нема да биде изненаден доколку иницијативата најде на обструкции со оглед на денешните, но и вчерашните изјави кои ги изнесе државниот врв. Одржувањето на референдумот е одлична можност заедно со референдумот да организираме и предвремени парламентарни избори на еден трошок. Ја повикувам власта, парламентарното мнозинство, да покаже демократски карактер, да се охрабри и да ги потврди своите политики на предвремени парламентарни избори кои што би се случиле заедно со референдумот. Од Бихачка пак и денеска со порака до Мицковски дека иницијативата не е од корист за преговорите на земјата со Европската Унија и дека гледал само за своите лични ставови и интереси. Иницијативата за референдум на Мицковски не е ништо друго, освен последен, ама буквално последен очајнички обид да се попречи Европската иднина на државата. Оваа иницијатива, која е осудена на неуспех, е исклучиво за внатре партиска употреба на Мицковски за да ја спаси собствената фотеља во Белиот дворец. И шефот на државата Пендаровски, одговарајќи на прашање на темата, посочи дека е отворен за средба со Мицковски. Она што следува периодот е собирање на првичните 100 подписи за да може иницијативата да влезе во собранието, а откако ќе биде оценета како легитимна, почнува втората фаза за собирање на 150.000 подписи за да може да биде организиран референдумот, кој пак за да успее потребни се 912.000 гласа.